Повторно одложено судењето за родилката од Дебар Веаполска, која остана без бубрек, матка и јајник. Овој пат поради адвокатот на екс-директорот на Струшката болница Мухамет Асани, кој е на 7-дневно боледување. Судењето сега се одлага за септември, затоа што од 15 јули судиите одат на одмор. Со ова, маратонскиот судски процес кој се влече цели 3 години, не само што е далеку од пресуда, туку може и да застари. Ова е кукавичка тактика на одбраната. Целта е да добијат на време, реагира адвокатот на Веаполска, кој најави дека ќе реагира до соодветните институции. Апсолутно ќе одам до крај, ќе ги испитам сите моменти за издавањето на ова до крај, бидејќи знаете, апсолутно е симптоматично 2 дена пред судењето да се разболите на начин што не сте способни да се судите. Има можности во правото да се даде замена. Колегите, верувам, од адвокатските канцелари имаат своји вработени. Меѓутоа, мислам дека јавниот обвинител треба сериозно да си превземе действија, да утврди дали навистина одбраната ги пречекорила своите овластувања, дали одбраната ги злоупотребила правата и дали лекарите дали вистинска медицинска документација. Од април 2024 досега е одржано само едно рочиште, бидејќи без малку една година се чекаше супервештачењето од судско-медицинскиот одбор при медицинскиот факултет. Факт е дека поминало многу време. Значи, како што кажавме, се менуваа судии, се смени обвинител, почнуваше цело време одново и затоа сметам дека до некого ова треба да допре. Ова се само дел од причините за одлагање на рочиштата. Последното рочиште во јуни се одложи поради отсуство на еден од обвинетите лекари, Блертон Асани, кој меѓу другото по трет пат го менува адвокатот. Но тоа не е единствената причина. Одбраната на екс-директорот Мухамет Асани поднела кривична пријава против вештите лица кои што го изготвувале супервештачењето, кој е едно од клучните докази во постапката. Неизвестно е кога ќе продолжи судењето во септември. Скандалот со родилката се случи на 31 август 2020 година. Од мене направија инвалид, неутешна Ева Апоска, која на своји 32 години никогаш повеќе не ќе може да стане мајка.